Неколку случаи во Битола немало патолошки бремености, а откако се породиле им соопштија дека бебињата починале. Илија Јовановиќ од Сдруженијето за деца и младинци без родители денеска бил на средба со членови од семејствата. Пред 45 години, 16, 13 и 24, и кои до ден денеска си ги немат видено, значи здрави и живи, нивните новороденчиња кои дојдоа на светот, но жално е што од радост на така испарна работата, а сите посетени семејства веруваат, се надеваат и чувствуваат некои емоции внатрешно во нивното срце и во нивната душа дека се живи, не се откажуваат, продолжуваат и понатака. Сега ќе ги комплетираат документите со кои сакаат да докажат дека чудно им било како при уредна бременост, нормално родени бебиња најднаш стануваат мртви. Ги известуваат, значи, по една недела, по месец дена, по 4 сати по минути или по 15 минути, значи како што ги кажува сите семејства во цела Република Македонија. И тврда дека ова не е само нешто што се случувало со години наназад. И сега ова се случувало, утре имам таков инцидент да што им подметнале болно дете во Скопје, значи не го дале нивното бебенце, него им дале друго и спремиле ДНК да прават, ја е прекратив ДНК-та да видиме што со тоа семејство. Вели дека многу не верувал во институциите на државата, но очекува посредба да со ресорниот министер владата да ја почне битката. Се работи за голем мотор кој треба ова влада силно, вистински да застане како за другата, проституцијата и другите работи кои го открија. И овој синџир, мислам, ако го откријат, мислам дека најголемата работа ја завршиле во Република Македонија. Од Битола вели дека продолжува на средби со семејства од Струшкиот регион.